Иако празникот посветен на маченикот Свети Ѓорѓи е официјален патронен празник во општина Кратово, кратовци не се откажуваат од прославата на Тодорова сабота. Овој празник, познат кај народот како Тодорица, масовно се прославува во Источна Македонија. Покрај Кратово, денеска народни собори се случуваат и во Свети Николе и Крива Паланка. Според обичаите, сите невести кои ќе се омажат меѓу двете Тодорици, во невестинска носија и со своите свекрви одат во црква да му се поклонат на светецот Теодор Тирон. Сите што се викаат Тодор или Тодора, они го слават денот и прават куќна слава со своите најблиски роднини, пријатели, и тоа беше многу весело, а после славата излегуваат на плоштадо и играт. Празнувањето ќе кулминира вечерва, кога цело Кратово ќе излезе на плоштад и традиционално ќе заигра на звуците на гајдата.